Еден метар квадратен, толка в простори имаат на располагање во келија затворениците кои служат казна во затворот Идризово. 16 осуденици се сместени во келија од 16 метри квадратни, вели Народниот правобранител Насер Зибери. Повеќето затвори се пренатрупани, има лоша хигиена, полни се со разни инсекти, а немаат ниту елементарни услови, како што е пристап до топла вода. И во затворот Шутка исто така има недостиг на кревети. Условите во некои простории се под секаков стандард, а и третманот е нехуман, открива Зибери. Ваквата состојба според омбусманот, директно влие врз тензичната атмосфера меѓу осудените лица. Дјат Микчирија, што ше констатуваш се на дисапсира преј 60 метр катрор, вендосен нга 60 персона, респективиш тет кревет. На тет кревет вендосен 60 персона. На ни хапсир тијетар, преј 90 метр катрор, јан вендосен дюмна персона. На те шумтен е растеве те тюре апсираве, куштет пар вендосие јан нан ждониве. Кеми хасвр расте кур персонат јан штрир не пар дюшеме, не пар коридоре, не пар креветете импровизуара, ма дје на трекате. Хигиена аш јаш закониште улјот, прашан за осудените во случајот Диво Населје, омбусманот рече дека управата за извршување на санкции го прифатила нивното барање за преместување во затворот Идризово. Рекомандими и фундите јони ќе иште аш плануваат га територија преекзекутимин е да нимеве се кта персона па тјетер до духот ќе то трајтоа нејте си кор джет бургосорите тјер, пор рекомандими им ка ќен филеста ќе ата та бартен, та джвендосен, га бургу и шкупит на Бургун е Идризовас. Сепсе на Бургун е Шуткос е да потдуван чати швидзој на тота дрејта, де бенефиционе нук екзисто на регулатив да куште практике. Народниот правобранител Зибери, презентирајќи го извештајот за минатата година во врска со состојбата во затворите, рече дека од извршените контроли било констатирано дека има пренатрупаност во казнено поправната установа Идризово. Во Штипскиот затвор во Шутка, Тетово утврдено е дека се користат кожни ремени лисици. По овој повод додаде дека надлежните власти се несериозни и дека не им одговараат на поплаките.